да се донесе нешто добро за својот народ и за своите граѓани. Јас сум убеден дека не подоцна од пролетта 2019 и еве средината на 2019 грчкиот народ ќе виде само придобивки, само позитивни работи од овој договор. Исто така и македонскиот народ ќе види на нашиот дел од Македонија, не на хеленистичкиот дел на Македонија.